Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. На вчерашната лидерска средба, ВМРО-ДПМН и Христија Мицковски се уплашија од брзи избори. Тоа што Мицковски не прифати избори во декември, кажува дека се плаши од гласот на граѓаните. Знае дека го чека уште еден изборен пораз. Јасно е дека СДСМ и коалицијата, што ја предводи, се фаворити за изборите на 12 април. Во изминативе две години, ВМРО-ДПМН и Христија Мицковски беа единствените што работеа против реформите, против напредокот, против интеграцијата во Европската Унија и НАТО. Единствените кои се радуваа на историската грешка на самитот во Брисел беа Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМН. Оние кои 11 години ја држеа земјата во изолација далеку од демократскиот свет. За две години, почитувани граѓани, ВМРО-ДПМН не понуди ниту една идеја. Нема нити програма, нити има некаква визија за државата. Единственото нешто што го нудат е обнова на режимот и криминалот. Ние сме со граѓаните постојано на терен. Од нив ја црпиме силата и енергијата. Заедно со нив на 12 април ќе го потврдиме патот по кој одиме. Тоа е патот на повисоки плати, на поголема социјална помош, патот на бескомпромисна и неселективна борба со корупцијата. Патот на враќањето на парите назад кај граѓаните. Граѓаните со сигурност не сакаат и нема да дозволат Мицковски и ВМРО-ДПМН да ги вратат во темното минато на режим, криминал и неизвестност. На 12 април одиме на голема победа за да продолжиме сите заедно да чекориме по вистинскиот пат. Ви благодарам.